Добро вечер, почитувани гледачи. Јас сум Сашо Ордановски, а што сум јас овдека, веројатно е понеделник. Значи, денеска е понеделник, ова е отворено студио 1, а телевизијата не би била ништо ако не е во живо. Затоа денеска направивме една, што се вели, претумбација на програмата и поради ова што не очекува со слетувањето на ракометниот клуб Вардар, кој што патем биде речено пред 30 на минути се полетани од Дизелдорф и предпоставам дека за 1 час и половина се очекува да слетаат на Скопскиот аеродром. Ние ќе имаме вклучувања од неколку места низ градот, имаме гости во студиото, дури во дневникот ќе направиме обиди да го прилагодиме, да се адаптираме на таа голема прослава која што се надеваме дека ќе го проследи нивното враќање во Скопје, од каде што ќе се јават нашите репортери на теренот. На линк ќе имаме колешката Андреја Чобанова од плоштадот, каде што ќе биде со навивачите и со сите оние кои ќе сакат да ги очекаат, и колегата Слаđan Ивковиć кој што се наоѓа на Скопскиот аеродром и кој што ќе ги вклучиме и во овој сегмент пред дневникот за да видиме какви се расположенијата, атмосферата, кој се во одборот за пречек и така натаму. Меѓутоа, до 20 часот до дневникот со нас во студиото имаме двајца исклучително компетентни гости, кои што заедно со колегата Дамјан Николовски ќе поразговараме за сето ова што значеше онаја, како да кажам, високо френкфетна и силно емотивна победа што се случуваше вчера, па и завчера исто така, бидејќи мислам дека двата надпревари беа во суштина со висока емоција и со високи очекувања, а јас ќе му дадам честа на Дамјан да ги представи нашите вечерашни гости. Добро вечер од мене. Нема да зборуваме многу во генералната најава на нашите гости во студиото на 1 ТВ за сите оние кои што сакаат ракомет, за сите оние кои што живеат со ракометот, Доне Бошковски и Горан Кузмановски, двајца ракометни познавачи и аналитичари, но и учесници во оваа спортска игра. Пред се за повозрастниот ќе споменеме само дека од целата интернационална и домашна кариера своевремено и беше дел од стручниот штаб на ракометниот клуб Вардар, не така одамна. Како ја доживуваш оваа еуфорија, како реприза од 2017 или како нешто поинако? Сосем поинако. Што е различно? Многу работи. Пред се, ако 2017 и тогаш не се очекуваше нешто, но тогаш Вардар со сите тие инвестиции во тој момент никако лепдеше дека може и да биде европски prvак, иако никој тогаш не го очекуваше. Оваа година е сосема поразлична затоа што екипата од пред 2 години е битно променета во однос на носителите на самата игра. Оваа година е турбулентна од многу причини, неки има да се навратиме какви, но искрено и јас еден од тие кои иако има перфектна полусезона до пред светското првенство, на прашањето на некои играчи кои ми се пријатели, не можев да поверам дека може да играат на таков начин. Они играат стварно на ракомет. Во една изјава, мислам дека Карачи или Стоилов кажа дека они си играат со ракометот и играат стварно добро и не знам дека тоа може да трае до јуни. Оно што го прикажа они во овие 2 дена и пред заминувањето и после првото лошо полувреме, не првото, него до 40 минута со Барселона има 7 разлика негатива, напад Барселона за 8 се вратија на овој начин и тоа со не толку голем ростер во однос на квалитет, иако сите тие таму што играат, сите имаат квалитет, дојдоа до ова, мислам дека е ова нешто посебно и да не забораваме дека оваа година се и со нов тренер. Значи, сето тоа некако на подруг начин е од таа прва титула, иако сите титули се убави и првата е незаборавна, ама мислам дека за ова, ако има некој Европа, може филм да напише целата оваа приказна нивна. И побара играчите дека може би е време да се направи филм. Ако ми дозволиш, бидејќи ја навистина сум најголемиот аматер на оваа маса за овој спорт, како се случува таков пресврт да губите со 7-8 гола или перспективно 8 гола разлики да одеднаш се вратите на шампионски начин? Што се случува во тимот, бидејќи тоа се случува во жив пренос? Која е таа мотивација? Кој е тука клучниот? Тренерот ли е? Брзи измени или некакви стратегија нова, тајм-аут во право време? Што се случува? Моето мислење дека кога ќе кажам сега можеме нема да ме разберете со облекувалната.
Кога ја кажам соблекувалната, не мислам на 4 зида во соблекувалната, него на тоа е исто како дома, значи све што дома ви се случува, останува дома. Овие играчи на чело со капитенот Столе толку добро го направија сето ова, нормално со помош на стручните лица што сте во клубот, да мислам дека соблекувалната баш тоа што тие 4 зида они го прават, само они знаат таму што се нормално ја како тренер, кој сум знам или он како играч. Значи тоа е многу битна работа и мислам дека психолошки да они беа тие сите играчи беа толку над сето тоа, нели, со сите тие проблеми што им се случува, па Јови Карачич на крај си оди, дава партија, мислам, која колку е 7 години во Вардар, не знам, 2011 тоа е баш во период кога бев и ја, даде партија која си оди, знаете, тоа е малку психата, знаете, сидете или мораеш, така и мораеш сиде, баш у Милосављев и голманот. Значи тоа пак викам дека таа една хемија што ни ја создадува таа нивна соблекувална, сите нивни проблеми, сите нивни убави работи ги чуваат таму, нели, вие како новинари сакате, нели, нешто плюс, ама они толку добро го, без разлика на крајот што се десија, тие малку излегува тие, нели, од некои оквири, нема плата, нема ова, нема, ама они толку добро го чуваа да... За такви пресврти сме навикнали ако играат данци, германци, швеđани, некаква дисциплина, па митологија, дека се машини и така натаму. Кај нас иде малку поголема емоција. Па, мислам дека без емоција не знам дали треба да постоиме. 2003-2004 надпреварувачка сезона во која што го носише Вардаровиот дрес и играше против големата Барселона. Тогаш големата за Вардар Ватростална, да не заборавиме тогаш така гласеше името на најтрофениот од земјава. Поминаа многу години, да. А сега, за разлика од тогаш 2003-2004 беше подруг системот на надпреварување во Лига Шампиони. Во група беше исто исландски Хаукар и шампионот на Лига Шампиони кој освои Магдебург. Бранител, како бранител кој имаше страшна генерација тогаш. Се разликува доста и Вардар, и начинот на кој што игравме тогаш, начинот на кој што играше и Барселона, сега е сосема поинаку. Значи, мислам дека македонскиот ракомет, добро, игравме Лига Шампиони, беше на некој ниво, но после светското првенство во Хрватска, ракометот во Македонија доста се крена. На разликата 2003 и 2017, кога првпат Вардар го освои, можеби во играчки план, сепак е разлика голема, но можам да кажам дека таа самодоверба, тој инает на македонските играчи го добија после 2009 година. Тогаш докажавме и увидовме дека можеме да се надпреваруваме со големите. Сепак, прво сакам да ми честитам на Вардар за овој голем успех. Ова е стварно голем успех, никој не очекуваше, јас не очекував, може во 2017 очекував малце така, али од 2019 не, пошто мој фаворит беше Барселона. Но пола Европа беше фаворит Барселона. Да, затоа што има страшна низа во групите. Мислам дека само 2 порази има против Веспрем и против Ловен. Знаеме дека Вардар 2 пати го победија лесно во 8 разлика во Барселона и тоа. Сега доаѓа во Final Four. Можам да кажам дека џабе све направиле во групи, кога главното го изгубиле во 2 дена изгубија све. Само да кажам дека додека разговараме, одат снимки директно од аеродромот во Скопје, каде што навивачите се веќе поредени од Требников повели Дамјан Бидиќ. Сакав да направам паралела во однос на атмосферата на стартот од новиот милениум, кога ракометот на еден начин повторно се раѓа во нашата земја, го паметим успехот на кометол Ѓорче Петров и она што го направија девојките. Дел од нив најдоа свое место и во структурата на Вардар и во управувачкиот дел, во женскиот клуб и во машкиот клуб. Имаме плејада на многу ракометни имења кои што постигнале и успеале нешто во животот. Функционираа во ова семејство, но не можеме да го заборавиме и Металург. Колку вистински импакт имаше Металург да го разбуди, како што денеска викаат Джино што спие во Јане Сандански, колку тој инает на овој Вардар да се врати, да се надпреварува со Металург и да го добие и победи.
може да се гледа и како едно од клучните елементи за развојот на црвено-црните, затоа што сепак првиот кој што стигна до европскиот сон, барем да му покаже на Скопје и на земјава што значи елитен ракомет, беше сепак Металург во оваа ново формирана Лига на шампионите на ИХФ. Доне? Па вака, денес разговара баш на таа тема. А на која друга тема? Па да, не, то имаме многу. Ако кажам се, може би кажам некој тежок збор, гледајќи го финалето и полуфиналето, и споредувајќи, може би не на тоа ниво, споредувајќи тоа што играше Металург во тие 5 години во Лига шампиони, еден вид авангарда. Кога кажам авангарда, сега малку ќе позборуваме стручно, Металург играше со една постава која е налик на оваа на Вардар. Значи играше со бек лев кој не е лев бек по вокација, Мојсовски, играше Меркуловски, го имавме во Гринец, Димовски компанија и игра ракомет кој се заснуваше на голови сигурни од 6 метри. Сега зашто го правам оваа компарација? Зашто кажам авангарда? Ако последните 10 минути од вчерашната натпрeva која дојде, нели, ситуација да се решава, Вардар даде 3 гола или 2 од пенал, значи пенал, дава Чупич гол од крило и сите голови завршуваат од 6 метри. Што сакам да кажам? Металург на тој начин играше добро, толку можеше да се носи и сала да беше нели 5-6 илјади пуна 7 кога беше Борис. И сега доаѓаме до ситуација, и одма Веспрем го споредувам, кој имаше нели бекови шутери, но пак завршуваше со 2 играчи кои се по вакација центри. Значи со Лека и со Ненадич. И затоа Металург, не кажам дали стручен штаб беше, кога ќе видите некоја работа која сега, па во еден кил, која доаѓа за Рабец, кој е метари 60, да биде битен играч како што е Скубе, значи Металург имал пред времето некои работи. Сега во тој момент квалитетот на Металург и квалитетот на Вардар можеби не бил ист. Но многу допринесе, а не да не забораваме дека и Вардар во тој момент, ја бев и во Металург и Вардар баш во Вардар со Металург над преварите беа малтене нешто што Европа едно од најубавите градски дербиња на стариот континент. Тоа е констатација на многу еминентни ракомет. Мора да се заблагодариме на луѓе кои во тој момент тоа го исфинансираа, значи вамо беше господин Михаловски, вамо беше господинот Јорданов, пошто и сами знаете дека ракометот не е толку спорт кој што носи пари. Профитабилен, да. И ова што дојде господин Самсоненко го подигна направи свој дом. Вардар во разговорите сега кој вика дали ќе биде, нема да биде. Вардар ќе биде кога имате свој дом, своја куќа, може и да немате пари, но имате свој дом, имате вода, имате све што може да произведе нешто после тоа. Може би да дојде ситуација да еден период сте бака на некоја линија, ама чим имате нешто свое можете да надградувате. Тоа Вардар го имаше и без разлика на се, мислам дека ова е стварно една приказна која дај да не глорифицираме, ама стварно е голема и е многу битно за оваа наша држава. Без разлика и многу битно што имаме македонци во таа цела приказна. Капитенот, ако ништо повеќе или помалку го имаме, знаете како се во модерниот спорт, нели, не ќам да, ама ние баш оваа година е за тоа кога ме прашавте зашто македонците голема, можеби најголема улога има Стоилов, не викам дека беше за мене, по мене најдобар играч оваа година Кристопанс, некое моје размислување. Но битна работа е тоа. И тоа го имаше Металург, и затоа Металург правеше големи работи, зашто имаше 5-6 врвни македонски играчи во тоа време. Ако ми дозволите, колешката Андреја Чобанова веќе чека на плоштадот, на градскиот плоштад во Скопје, на централниот плоштад. Чобанова, дали се слушаме каква е атмосферата, дали се билда таму некаква тензија пред доаѓањето на тимот? Да, колеги, може она што да го кажам од тука, дека веќе на градскиот плоштад Македонија полека се очекува достинствениот пречек на шампионите Вардар. Она задмера што
што може да го видат и гледачите дека бината е подготвена, граѓаните полека се упатуваат кон плоштадот каде што чекаат да пристигнат шампионите Вардар. Можам само од прилика да кажам дека сите оние кои што ги прашавме велат дека ова е гордост за Македонија и дека еден настан, односно вако нешто го обединува целиот народ. Атмосферата тука се одвива во одлична забавна атмосфера, се слушаат песни, граѓаните со нетрпение ги очекуваат вардарците да пристигнат од Скопскиот аеродром. Она што претпоставувам дека веќе колегата Слагјан го кажал е дека веќе од на Скопскиот аеродром се очекува да прелетаат во 20 часот и 30 минути. Морам да напоменам дека надлежните институции, односно град Скопје, го организираше настанот за пречек на вардарци. Тие напоменаа дека сите треба да се упатат кон градскиот плоштад за да очекаме еден достоинствен пречек на шампионите. Меѓутоа морам да апелирам и од страна на МВР велела дека денеска не е време за скандирање со песни за говор за одмраза, бидејќи тие може да бидат санкционирани и секако да не се употребува пиротехнички средства, бидејќи можат да предизвикаат несакани последици во делот каде што се очекува огромен број на навивачи на градскиот плоштад. Прашавме дел од граѓаните, во продолжение предлагам да слушнеме што за нив значи победата и дали очекуваат од Вардар трета титула. Ова победа е една голема победа на македонскиот спорт, на македонската нација и се надевам дека и во иднина ќе уживаме во идни победи, а и на други клубови. И ги пречекате ли денеска вардарци тука? Секако, секако. Очекувате ли трета титула? Па да. Што за вас значи победата на Вардар? Гордост. Нешто незамисливо, не знам. Сметате ли дека ова е момент кога треба да се обединиме? Сигурно, тоа е прво и основно, а сето друго е плюс. Најдобро. Очекувате ли трета титула? Да. Гордост. Тоа е убавина, луѓе да се соберат. Овој го треба на државата. И треба радост, луѓе да слават, да се дружат, да се напијат. После све што се случува, мислам дека е голем и одличен успех за пред све за Македонија. Дали мислите дека на овој начин се обединува нашиот народ? Дефинитивно, ама ова треба да биде победа за цела држава. Не е само за Вардар, не е само за македонци, треба за сите, треба сите да бидат обединети заедно, сплотени. Очекувате ли трета титула? Како? Очекувате ли трета титула? Да, дефинитивно. Гордост. Кажете ми, мислите дека ова настан што ги сплотува сите граѓани? Да, дефинитивно. И сите нации се Вардар покажа дека е стварно со гордоста и со срцето европски шампион. Очекувате ли трета титула? Дефинитивно. Од граѓаните што размислуваат и како го доживуваат, односно доживуваат победата на Вардар. Она што можам да го кажам дека се очекува ракометарите да пристигнат низ организиран превоз од локален автобус, низ да стигнат до плоштадот Македонија. Се очекува огромен број на граѓани. Секако, колеги, остануваме, екипата на ИДТВ останува на плоштадот Македонија да успееме да доловиме дел од атмосферата што ќе се случува тука и како граѓаните ќе слават заедно со вардарци. Благодарам, Андреја. Тоа е снимката од плоштадот Македонија. Предлагам малку да се преселиме и на Скопскиот аеродром, бидејќи таму има неколку илјадна публика која гледа тебе на нашите инсерти директен преносот, кои што со нетрпение го очекуваат пристигнувањето на авионот. Ќе биде тоа се плашам прилично бучна прослава која ќе слета авионот, но затоа сме и собрани кога е спорт во прашање, се разбира треба да има и врева. Ако ми дозволиш, Дамјан, јас би ги искористил колегите во студиото да ги прашам, има ли концепцијска разлика, некаква стратегиска разлика меѓу играњето на Веспрем и на Вардар? Дали победи судир на концепции или може би само бидејќи говориме за емоции, за овој тип на инспирација и така натаму, но сепак во стручна смисла, има ли некаков судир на концепции кој што едниот победи, другиот изгуби? Добро, јас моје мислење е дека Веспрем го започна на преварот со една висока тројка со Илич, Ласло Накис. Ма е една нетипична формација за да го победат Вардар, по моје мислење. После второ полувреме Веспрем смени тотално различна двојка со индивидуалци Лека и Ненадич.
каде што мислам дека погрешно тука Ненадиќ ја зеде таа лидерска позиција, индивидуално да решава, што да резултираше со неколку голови, али и направи многу грешки. Вардар тоа добро го искористи, затоа што Вардар ја имаше таа тројка во напад, каде што цела сезона играше покрај повредата на Горбок, еве Дисингер повреден, неповреден, Скубе, Караджич, Кристопас. Така одлично се уиграни. Една нетипична тројка, двајца ниски играчи, еден двометраж. Така се ускладени со двајца добри пивоти, како што се Мораеш и Столе, различни. Различни во која смисла? Во различни во типот, во секоја. Објасните ми, бидејќи па, например, Столе има ниско тежиште на пример. Тешко се руши. Да, тешко се руши. Ова уште потешко се руши, повисок, може да прими топка исто горе. Значи, скоро се различни. Караджич и Столе се познаваат многу одлично. Видовте и по неколку асистенции на Караджич што ги упати. Значи, они се знаат, се читаат. Јас мислам дека клуч е исто така што ме изненади, што Скубе се прилагоди во таа игра на Вардар многу брзо. И сепак најбитна алка, ако ние имаме лидер што кажа Доне, и по мој истото мислење ги имам дека Кристопанс е играчот на годината на Вардар на терен. Па може би и во Европа. Али најбитно е во соблекувалната. Тоа е Столе Стилов. Тој како капитен да го имаш соблекувалната покрај сите проблеми, да знаеш да ги мотивираш играчите, да излезат на терен, да не мислат на тие проблеми, да вклопиш една фамилија, да направиш, тоа е многу потешко. Мислам дека е тој клучот на 2019 Вардар што го освои Лига шампиони. Пошто замислете Пари Сен-Жермен не дојде во Финал Фор, каде што има све обезбедено, такви звезди, секој играч, да. И Веспер има све, да. Али може да немаше тоа што го има Вардар. Тоа е многу битно што кажа Доне. 4 зида со облекувалната. Другарството, еден лидер во соблекувална, што ќе го слушаат и нормално како капитен. Доне ова е стратешка, да кажем, поставеност на двата. Па и на Барселона дури. Барселона играше најдобро ракомет оваа година, но дефинитивно да не излезам груп. Слободно. Им се случи и во фудбал. Не, фудбал е друга приказна. Задните 10 минути на Барселона играат Дикамен, кој е можеби најдобар играч. И игра португалецот Дуарте. Дикамен и Дуарте можете да правите разлика, ама не можете да завршите на прерод. Тоа е некој моје мислење. Барселона во однос на Вардар, значи, кој ќе видите има се, изгледа нема најбитно. Не е победник. Горан пред тоа рече страшна сезона. Дали некој памти сега дали Вардар изгубил на некој турнир у Страсбур август месец? Не памти. Него памти што направил јуни месец. Значи Вардар цела година поминал како што поминал и кога требаше да треба, дојде моментот да победи. Концепции се многу различни. Веспрем мислам дека клуб малтене како Париз, може би помоќен затоа што е малку подолго на ова некој ниво европско во задни 20-30 години. Многу добри и служени играчи и многу млади играчи кои се битни. Но во ракомет или во таа нели 7 играчи што се пак треба да се знае која носи вода, така нивниот тренер кој супер лик Девис покушаваше, мислам дека до финалето стигна на тој начин на сите да им окажува шанса и пак и они има, пошто е Дејан таму, па ние нели сме пријатели, пак нели комуницираме како сето тоа функционираше, дека пак направија некоја клапа, затоа реков ја од февруар дека Веспрем е еден од главните фаворити, но што се деси во финалето, ако веќе конкретно ме прашувате за тоа, во финалето нема тоа на секого да удоволам. Значи, они му удоволуваат на Наги, му удоволуваат на Моше Илич да почне прва постои на Маје, а е финале, ти немаш време да после тоа полека го надокнадиш. На преворот со двете крила играат фантастично, значи не е Дејан, не е Штрлик и
И Гајч, да. На првот го почнува со Дејан, кој е реконвалесцент, повреден беше на заднево, иначе супер сезона. За Дејан ми е исто многу криво. Стварно ми е криво. Тоа е тоа, спорт. Ама, значи, милион работи направија, работи некои кои не се нормални. А Вардар знае што има. Значи, го има Караджич, го има Скубе, го има Кристопанс, го има Горбог кој се врати, која во игра без игра, која сега малку тие што знаат ракоме може ќе ме разберат, ќе му крстиш, ќе шутне 3 пати, ќе даде еден гол и таа неговата работа е завршена. И пак се враќа таа и сега Дизингер кој помага во таа цела приказна, без да ни малку не навредам некого, и тоа сакав од самиот старт на емисијата да кажам, ја сакам на сите да им честитам. Одма сериите, значи таму се Диме, Рубин, Андреј, Нуне, како се вика, Билјана, и тие никој не ги спомнува. Ама тие се исто еден многу битен клип во целата таа приказна што Вардар го направи, нели, во сите овие проблеми што нели наводно ги има. Значи тие се многу битни луѓе и сето тоа многу добро изфункционира. Да се навратам на Веспрем, значи многу сега ние од оваа страна збориме погрешни потези кои на крај доведоа до тоа што доведоа да го изгубат на превод. А Вардар знаеше што има, на тоа се базираше, не експериментираше многу и мислам и нормално емоцијата, жилбата, страста, навивачите, гледате што се случува во самиот Келн, гледате на пренос, најбучни се, иако Веспрем има страшно добра публика. Па и коментаторите, ако смеам да забележам, беа прилично. Па да, тие тие што беа намалите. Да. И многу работи, мислам дека ако некој позаслужено освои титула во задниве 10 години ракометни, тоа е Вардарова. Имаше многу анализи веднаш по самото завршување на големото финале и од европската стручна јавност и од оние кои што следат интензивно ракомет, што уживаат во овој спорт, но се веќе повлечени од активното играње. Честитки пристигнаа за Вардар од скоро сите европски и останати спортски ракометни колективи кои што знаат што е ЕХФ Final Four во Келн, но се подзаборава фактот дека пред Вардар е ново пребрежје, пред се поради заминувањето и најавата за заминувањето на дел од останатите во првиот тим, ќе има промена на тренерот, веќе знаеме дека извесно е кој ќе седне на местото на Парванду, иако не можеме се уште со официјално да потврдиме дека ќе биде тоа така, но Вардар ќе има нов тренер, Вардар ќе има повторно променет ростер. Па во суштина не многу. Да, ќе фали Како Карачич. тоа ќе влие? Па видите, и што кога прави они некои анализи пред месец и пол кога кажува како Вардар, значи Кристопан соди во Париз наредната година, значи Кристопан, Скубе, Столе, Дибиров, Чупич, Шишкариев, Недановски, Мартин Поповски, Гетбане, Дисингер, Горбок, значи тоа е една не може би топ of the топ. Ама екипа која, ако све се среди, а мислам дека ќе се среди, ќе се донесу уште две-три добри појачувања кои може да го издржат тој ритам. За да се зголеми ростерот, Вардар е пак конкурентен и тука нема што, затоа што еве, нели го кажам, отидоа битни играчи, значи се отиде Штербик, се отиде Македа, се отиде Циндрич. И пак Вардар дојде во ситуација да е мокен. Така да Костурот сега повеќе од играчите се задржани и сега да видиме структурно како сето тоа ќе изгледа, нели збориме во смисла каков финансиски фонд ќе со надеж дека Вардар ќе го задржи овој круг на финансирање во однос на висината на можностите, платите и се останало. Тоа е проблем у спортот. Кај нас конкретно ние мора ностов да сме први. Во спортот ако е ностов прв нема никој да инвестира. Може би една година ќе паднеш едно ниво погоре, па другата ќе доеш погоре. И тоа е така како некоја скала е. Сега, треба пак да направиш некој добар тим кој полека пак ќе се качи таму кај што треба да се качи. Ако смеам да се пријавам, јас сум од оние кои што не сум професионалец во таа ваша област на ракомет и така. За кои цифри станува збор, бидејќи претпоставам дека 90% од нашите гледачи зборуваме ние за врвен спорт и така, но тоа е далеку од фудбалот, претпоставувам. Далеку од тенисот и од професионалната кошарка. Да речеме, каков е буџетот на Барселона или на Веспрем? Ајде Вардар да речеме. На Веспрем поприлично голем во однос на македонски, на европски рамки и сега. Кога прашувате, нели за
плата не може на никој да каже, Не, платата е индивидуална така е, работа, се него сигурно дека Милионски се веројатно износите, но колку милионски треба се за една да, година не е функционира? како евролигаш во кошарка е упола помалку. Ако во евролигашот во кошарка како Панатеникос има 20-25 милиони. Околу 10 милиони е, значи, Па, овој тип пари на... толку да. кошта. Парис мислам дека толку кошта, ова другото и Веспрем, ова другото е на далеку пониско ниво. Меѓу 5 и 10 милиони говориме за една тој тип на европска екипа? Да, зашто знаете не се само платите во Се разбира. еве, Спомнавте целиот тим од масери до тоа. да, сето тоа значи, е машина. не само Тоа долга има И затоа подготовка. се и од данокот на државата, значи во Франција ако се поголеми даноците Да, положитот е многу тоа е. поголем. Затоа јас мислам дека источниве држави што се тука, може да кажам Киелце на пример, може да и Македонија имаат помало Затоа што данекот Помал се данок, префрлува да, кон да. спортот, Да, беше- средства да, се да, префрлува. да. Со леснување Да, тоа е даночно. така, точно не знам, мислам ја не знам, слушам се нели некој нова измена на закон за спорт, малку тоа не ми се свиѓа, нешто што слушам, не сум експерт за тоа, но треба да се најде нели начин и мислам дека е редно време државата да одреди кој спорт е национален, кој спорт највише можеме да се прилагодиме, да имаме некој успех, без да ги отфрлиме другите спортови, но ние мора да имаме приоритет. Дефинитивно дека ракометот... Заслужуваат приоритет пред се навивачите. Па, за тоа, за навијачите, Саша разговаравме пред тоа, ако денес, морав да кажем јавно, јас сум нели дел од Вардар, навивач, бивши. Нема се бивши, случи, да, не, значи. бивши на трибина, Така е, така е. иначе вака и на говада. Столе го зима, значи дигаат пехари све ова и сега нели само сега не знам колку. Мичат викаат пјур, така, за чисто. Pure. Да. Ја рипал градата со пехарот, подадени се, не знам, безброј раце. И он ги трга. И пехарот му го дава на човек кој е, ако не меѓу, мислам дека меѓу првите онака ултрасикомите на Дракче, значи он трга, знае која е таа приказна. И го дава пехарот и тоа мене така ми остави некој впечат да викам, да, еве, таа некоја нишката традиција се продолжи, пошто и Столе бил највеќе навар без рака што бев момент врг. Ама знае, дава, он го зима и тоа е еден Признание. момент, да, еден промил на тие што се од тоа може би разбират, па навијачите уште повише разбират тоа сега што го кажувам. И никогаш тоа многу ме радува за Вардар во сите овие години, иако на блиско до нас земјиве, навивачите им ги водат клубовите. Вардар едноставно никогаш не дозволи да навивачите се дел од Вардар, ама никогаш да не бидат они кои ќе диктираат, него они кои го сакаат и го поддржуваат клубот без разлика на одлуките што ги носи газдата, тренерот и играчите. Го купија, го продадоа и таквите работи не се тој прави. момент многу мое мислење дека тој момент е многу битен и Вардар многу на многу паметен начин што тоа го изгледа. И затоа ми е драго за навивачи, пред се за навивачи. Додека сме кај навивачите, јас предлагам да се вклучиме на аеродромот Скопје, каде што се наоѓа нашиот Слаđан Ивковиќ. Слаđане, каква е атмосферата, што се случува на Скопскиот аеродром, гледаме илјадници луѓе таму. Здраво, добро вечер по втор пат. Се наоѓаме сега на местото каде што ракометарите откако ќе слетаат, ќе пристигнат на меѓународниот аеродром во Скопје, ќе се упатат токму до ова место. Тоа е автобусот со кој ќе дефилираат од аеродромот па се до плоштадот Македонија. Атмосферата е прекрасна. Можам да кажам дека да, бајката започна во Келн, но ќе кулминира тука во Скопје. Илјадници веќе фанови на Вардар, почитувачи на ракометниот клуб, љубители на ракометот се собраа во голем број да ги пречекаат хероите. Како што знаеме, вардарци во пред некоја минута би требало веќе да полета или да тргна од Келн. Нивното пристигнување се очекува да биде некаде околу 21 часот. Атмосферата од минута во минута се повеќе
се вжештува. Откако ќе пристигне секако ракометарите, заедно со нив ќе ги следиме од тука па се до плоштадот на Македонија. Еден ТВ сите оние кои се вклучени ќе ја следат фреквенцијата на нашата телевизија, ќе можат во живо да ги слушнат и првите импресии откако ракометарите ќе пристигнат во Скопје, откако ќе дојдат тука во овој автобус. Затоа мојата препорака е да не се менува каналот и фреквенцијата на Еден ТВ. Го слушнавме колегата Слагјан во очекување на најглавното богатство да пристигне во нашата метропола по се она што се случуваше во Келн. Не можеме да го избегнеме капитенот Стоилов кога се во прашање на навивачите и публиката по победата против Веспрем. Столе каже: за ова бевме подготвени, но за Скопје не сме подготвени. Мислам дека се подготвени. Колку вистински знае, пошто веќе го доживеа тоа во 2017-та, колку вистински знае, да, и со репрезентацијата, што вистински, каква ерупција ќе се случува не само во Скопје, туку и во целата држава, затоа што Вардар не се сака само во нашиот главен град. Да, но таа изјава е дадена можеби и во правец да ги разгори страстите меѓу навивачите. Не, мислам дека цела држава е еуфорична, нема тука што видите колку малку треба за народот да биде среќен. Мислам, не верувам дека некој е несреќен што Вардар е прв. Па на известен начин таа еуфорија на друга димензија доживевме и со Евровизијата кој ден. Да, разочарување, среќа и разочарување. Да, така, добро, мислам, таму се други. Таму немаше победа, немаше прво место официјално, така, но меѓутоа беше секако високооктанска и таа реакција на некој. Неги се претерува малку околу тоа единство национално. Дека дури наши новинари инсистираат на тоа и така. Сепак се работи за спорт и се работи за малку фали да се затоа што може следната година да изгубат во финалот, па се нема средина. Значи после истите тие не чинат. Не постојат. Мислам на крај се работи за спорт, некој мора да победи, друг да изгуби. Тоа е тоа. Сте биле во таква ситуација, Нормално, мислам, да. Типа после притисокот е исто така веројатно жесток кој ќе се изгуби, како што е сега Славијато жесток. Ако нема падови, не може да се кренеш никако, не може да биде само на врвот. Така е. колку е тешко да се носи репрезентативниот дрес, да се биде дел од македонски ракометен колектив, се уште активен во нашето најсилно ракометно првенство, во Eurofarm работник сте. Го гледате ова што се случува со конкурентот. Да. Официјално Алушевски вели чест ние што сме вице прваци, затоа што прваците се Вардар. Па добре, Eurofarm имаше многу добра партија против Вардар во Битола пред, може да кажам, пред месец дена, каде што беше на еден начин исто како во Барселона водевме со 8 разлика и на крај изгубивме 1 разлика и разочарани бевме што се случи, но сепак после се свестивме дека тоа е сепак Вардар, дека ако може против Барселона, може и против Eurofarm. Јас морам да напоменам дека Eurofarm, Металург, Вардар, како е 3 најквалитетни екипи. Јас многу посакувам да биде многу подобро првенството. Сите екипи да бидат изненачени инако, затоа што во нашава држава ракометот е број 1. Мора да инвестираме, има премногу школи за ракомет. Сега гледам дека и женските полека се Иако не започна добро против Словенија, добро. реваншот е тука, не знаеме уште, се уште постои. Ние бевме барабар со Фарски острови вчера со Словенија. Со редовен учесник на големото преврување. Значи тука бевме, изгубивме 3 разлика, 30 гола дадовме. Значи полека и женскиот ракомет се креа после падот на Кометол. Значи не е лесно. Не морам да напоменам, мора да има јак Металург, јак Eurofarm, јак Пелистер да кажам, Борец, Прилеп, за да имаме и јак Вардар. Колку е за тоа заслушна федерацијата? Смеам ли тоа да ве прашам, бидејќи не знам колку е тоа прашање политичко код нас. За клупскиот ракомет, знаете, федерацијата валјда помага се до тоа, али сепак е тоа до клубовите. До клубовите, да. Па да, и не може самата федерација најверојатно да биде директен спонзор по... Предпоставам да се работи за услови се работи. Федерацијата треба да дојде во една ситуација да системски помага, не финансиски, него ако веќе отвараме таа тема, иако се тоа не е време, федерацијата многу помага во однос на репрезентација, значи овие години е никад не било како што е сега. Сега треба
првенствата за да добиеме нели база, а ние имаме база ракометна, не се не ностоп секогаш нормално дека федерацијата немаше да носи пари во Велес или во Скопје или но во системски дел како да ги организира младите категории, како да биде системот на преборање, тоа да. Тука И да се бори за организација на неевропски младински кадетски што имаме дел. финансиски не, мислам нема не е ова како фудбалот на пример федерацијата да може да има некоја. И ќе знам дека УЕФА прилично средства дава на националните затоа што таму се претпоставам, не знаеме него што се слушаме дека се повртат големи средства. Да. И тие средства одат во федерациите кои ги помагаат клубовите. Во ракомет немате такви средства. Во ракомет можете само да направите добар систем на работа во мали категории кај што федерацијата ќе би помогнала, не знам, со со систем на надпреварување кој сега нели функционира кај нас, да може да биде тој некако подобар и тоа инаку финансиски нема. Не знам, нема логика. Добро, бидејќи ни се ближи и времето полека да се оѓуваме, ова што го гледате е сликата од плоштадот, на плоштадот исто така се собира се повеќе народ и така натаму. Морам да ве прашам за крајот и каква е перспективата на целата оваа приказна? Ние доаѓаме до некакви врвови во последниве веројатно 10 години така натаму, меѓутоа гледаме и повремени кризи, гледаме повремени можеби тоа дел од некаква нормална развој. Дали да кажем паралелно на ова што се случува во ракометот, се случува и паралелна приказна во медиумите, во бизнисот што треба да го следи тоа, во што ја знам, во федерацијата и така натаму, или мислиме дека ракометот отиде понапред отколку што е другава, освен публиката, предпоставам, подготвени да го следат тој развој. Какви се вашите искуства? Еве, видовме дека ние немаме пренос од како би се очекувало. Не ми е јасно. Националната Тоа не ми е јасно околу преносот, стварно не знам поради кои причини, али сепак и слаб Вардар да е, сепак игра Лига шампиони мора да има пренос. Моје мислење. Значи ако го подценивме Вардар ние во август месец, значи не знам, нелогично е да го подцениш Вардар. Сепак бил 2017 освојач на Лига шампиони. Мораме да бидеме респект, пошто Вардар го респектира цела Европа. А не можеш дома да бидеш. А дома не, фактички спадна не респектира. Тоа се болните ми малку. Затоа внимателно. Тие се малце поголеми. Мислам дека сме сега во време на славење, ако отвориме таа тема, мислам, па тоа е некое системско. Кога кажам за системот, тоа е се нели да не се дотакнуваме прво, не сме ни на тоа ниво дека тоа е некако државно, некем ни Вардар да биде нели државен проект. Сакам сите клуби да се државни проекти. Се разбира, ги спомнавме сите, да. Да сите наши бизнисмени што сакаат нели да инвестираат не само во ракомет, и во кошарка, и пред се и кошарката е голем спорт, ние на крај крајва имаме во кошарка човек кој се представител е 3 пати европски првак, нели, Перо Андич. Да инвестираат во спорт, нели, како што треба и би било се окей. Нормално дека колку е повеќе присутен, имаше македонска телевизија, мислам дека 2015 до 2016 така почна да пренесува македонско првенство секој петок и тоа беше исто. Медиумите се, но и сами знаете дека сте битни, се извинувам ако што зборам, дека сте битни во целата приказна за било што, не само за спорт, него и ако ти нема повеќе за политиката околу спорт. За политика, мислам, ја далеко да сме. Спортска политика, да, а ова големата високата политика има кој да прават. Но едноставно така треба да дојде некоја приказна која нели ние како ја не сум спортист. Не. Спортистите даваат се од себе, затоа добиваат некои своји парични средства. Кога веќе збориме за парични средства, спомнавте репрезентација, тоа е една добра изјава. Играчите во своите клубови ја земаат екзистенцијата, а репрезентацијата што они се трудат таму да прават некои големи работи, тоа го прават од емоции кон љубов кон својата држава. И можеби Вардар што го направи ова. Како репрезентација. Да.
Доне Бошковски, Горен Кузмановски се извинувам, овдека е моментот да се одјавуваме полека, бидејќи ќе мора да влеземе во подготовките за Централниот дневник. Во Централниот дневник ќе биде гостен наш господинот Трифон Костовски, а потоа сите тројца ќе продолжиме заедно со Дамјан. Ќе очекуваме прво да сретнат, да видиме како тече целата може би прослава. дневникот ќе го прекинеме во некои моменти така, ќе го продолжиме овој разговор. Јас ви благодарам за ова до сега, а вам почитувани гледачи ви препорачувам да останете со нас. За некоја минута се вклучуваме во дневникот, мора да ви покриеме и другите настави на денот, но сме на неколку локации во живо, бидејќи телевизијата не е ништо ако не е во живо, да ги следиме сите овие настави што ќе следуваат со враќањето на ракометниот тим Вардар после освојувањето на оваа блескава трофејна победа. Јас сум Сашо Ордановски, ова е 1 ТВ, отворено студио, за некоја минута следуваат Централниот дневник на телевизијата.